Со новиот закон за извршување и воведувањето на институцијата вонсудска наплата на долговите од граѓаните кои должат за комунални услуги, комуналните претпријатија се обврзани пред да поднесат тужба за нивните побарувања пред надлежен нотар, да достават барања до извршителите надлежни за нивните подрачја преку кои ќе бараат да бидат опоменати должниците за нивните неплатени сметки. Новите правила се однесуваат на тоа што се воведува институтот вонсудска наплата на долгови, значи за да се оневозможи да граѓаните веќе кога ќе дојдат кај извршител, веќе имаат поголем износ на побарување кој што треба да го платат, значи веќе не е само главниот долг, туку се и трошоците за адвокат, трошоците за нотар, трошоците за извршител, каматите и слично, и така тие доаѓаат до една позамашна сума која што треба да ја исплатат. За да се спречи оваа ситуација, со вонсудската наплата на долговите, комуналните фирми се задолжени да, пред да поднесат тужба за вакво побарување кај надлежен нотар, да достават барање до извршителите кои што се надлежни за нивните подрачја, со кои барања ќе бараат извршителите да ги опоменат граѓаните за нивните неплатени сметки. Граѓаните пак кои веќе имаат добиено извршни решенија кај нотар кои сѐ уште не се дадени кај извршител, по добивањето на барањето можат да се јават кај истиот и да ја изнесат својата имотна состојба. Значи, извршителот со вонсудската наплата ќе ги повика граѓаните да го платат долгот во рок од 15 дена. Во тие 15 дена граѓаните, доколку го платат долгот, тие практично без трошоци ќе ја завршат, ќе ги наплатат своите долгови, ќе ги исплатат и повеќе нема да должат. Додека другата ситуација е дека за граѓаните кои што веќе имаат добиено извршни решенија, односно решенија кај нотар, кои што сѐ уште не се дадени на извршител, граѓаните тие можат да веднаш по добивањето на барањето од извршител, да се јават кај извршителот и да ја изнесат својата имотна состојба. Што се подразбира под имотна состојба? Дали се вработени, дали имаат други примања, дали имаат некакви примања по други основи, сѐ со цел да се одбегне блокирањето на сметките на граѓаните и превземањето на извршни дејствија кои што секако не се пријатни за ниту еден граѓанин на државата. Од овие причини се апелира до граѓаните да имаат честа комуникација со извршителите за навремено да се реагира и да се одбегнат дополнителните трошоци.